Stadion. Stadion. Емисија за вашата вистина. Стадион. Добро утро, Македонија. Актуелноста на темите секако ја диктира и буквално ја окупира коронавирусот. Глобална пандемија, секојдневни информации за ново заболени и починати, вонредна состојба исполната со бројни непознаници и ризици по здравјето и животот на луѓето. Тоа се речиси единствените медиумски информации. Но сепак, дали треба целосно да се обседнеме, да ги блокираме сите други интереси и животни текови, да се предадеме на неизвестноста, да се соочиме со паника, анксиозност? Секако, не. Или најдобро речено, никако. Психолозите препорачуваат одредена резервираност и дистанца кон информациите што не бомбардираат од сите страни. Доволно е да ги восприемаме основните информации од стручните здравствени и државни институции, од лекарите, експертите, необходни за правилно постапување и однесување за да се заштитиме ние, нашите најблиски, а со тоа и луѓето околу нас. Во ова време на социјална физичка дистанца потребни се и други активности и функционирање, позувајќи ги дигиталните платформи на новото време. Нашите навики во време на изолација сигурно се променети, но нашиот интерес за политиката, бизнисот, за уметноста, за парадоксите и контрадикциите на животот не смеат да запре. Во време на Втората светска војна, на легендарниот Черчил му предложиле да ги скрати целосно парите за културата. Но тој одговорил, што ќе браниме тогаш? Ако не зборуваме за борбата против корупцијата, транспарентноста на јавните набавки, транспарентноста на трошењето на јавните пари, особено во локалната самоуправа, локалните средини каде што живееме и твориме, ако не реагираме против дивоградбите и не бараме почитување на урбанистичките планови и правила на живење, ако не реагираме против така наречената градежна мафија и узурпирање на јавниот простор, тогаш за кои вредности ќе зборуваме и кои вредности ќе ги браниме? Стадион и Парадокс продолжуваат заедно во потрага по нови парадокси, нови аномалии, нивното откривање, потенцирање, санкционирање, дебатирање и барање одговори и решенија. Како што е редот, следува истражувачката сторија на колешката Габриела Доневска. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Земјата продолжува да презема проактивни истраги, гонења и конечни пресуди за случаи на корупција, вклучително и на високо ниво. Ги потврдува позитивните трендови пријавени во 2018 година. Зајакната е законодавната рамка за спречување на корупцијата. Овие напори треба да продолжат со иста засиленост и на транспарентен начин, без оглед на позицијата или политичката припадност на осомничените. Вака Европската комисија во својот последен извештај, објавен во февруари оваа година, ги оценува реформите во областа на корупцијата во нашата земја. Според овој извештај, во 2019 година имало вкупно 38 осомничени обвинети, главно за злоупотреба на службената власт во врска со кршење на постапките за набавки, дивоградби или нелегална продажба на државно земјиште. Исто така, во извештајот стои дека се уште има многу работа за да се зајакне состојбата со борбата против корупцијата во јавните набавки. Ова е ранлива област и може да биде подложна на корупција. Водена по препораките на Европската комисија антикорупцијска во периодот од јануари до август 2019 година, според кварталниот извештај јуни-август 2019, спроведен од страна на Транспарентност Македонија, доставила 500 изјави за судирни интереси и извршена е проверка на сите поднесени изјави. Во текот на јуни-август од страна на 21 службено лице било побарано мислење за постоење на сомневање за судирни интереси и за сите било дадено мислење за постоење или непостоење на судирни интереси. Таков беше случајот кога градот Охрид објави тендер за фирма која што ќе руши дивоградби, а на истиот се појавија две фирми од кои едната во собственост на председателот на огранокот на Дуј и советник во општината Нефи Усеини. Собственик на пицерија сместена до заштитениот чинар и бетонска база на крајбрежјето на Охридско езеро и двете дивоградби во градот под закрила на УНЕСКО. За ова антикорупцијската комисија даде заклучок дека фирмата Нефи ИК, која се појавила на тендерот, не може да добива тендери од општината и општинските предпријатија. Од ДКСК до општина Охрид испратен беше допис со мислење
знаење дека ќе настане состојба на судир на интереси, доколку општината склучи договор со правно лице, каде како собственик се јавува член на Советот на Општина Охрид, а како управител се јавува член на неговото семејство. Од општината вела дека мислењето од антикорупцијска е испочитувано и дека договорите се раскинати. Па кога антикорупцијската комисија реагираше, исто реагираше и Општина Охрид, и според член 8 став 2 од овој закон за спречување на корупција суди на интереси, го поништи тендерот, односно не го поништи тендерот, туку се исклучи фирмата на советникот Нефи усини од овој тендер и се разбира тендерот продолжи со второрангираната фирма која учествуваше на оваа јавна набавка. Изјави подпаролот на Општина Охрид, Томе Джантовски. Според јавните набавки на Општина Охрид, јавно објавени на веб страницата на Општината, стои дека фирмата Нефи и КВ собственост на советникот Усеини не се пријавила за прв пат на општинските тендери. Во изминатите две години од општинските предпријатија, оваа фирма добила 8 тендери во вредност од 225.000 евра. 5 договори со јавното предпријатие Охридски комуналец, 2 со јавното предпријатие Градски гробишта и 1 со јавното предпријатие Нискоградба Охрид и последниот тендер, добиен во месец јули минатата година преку јавно надавање вреден над 18.000 евра, распишан од јавното предпријатие Нискоградба Охрид. По овој случај антикорупцијска продолжи да следи состојбата и отвори предмет за советникот на ДУИ во Општина Охрид за дивоградбата, односно угостителскиот објект пицерија сместена во строгиот центар на Охридската чаршија кај Чинарот, што представува строго заштитено подрачје. Објектот започна да се гради во март минатата година на државно земјиште. На самиот старт доби решение од Општина Охрид дека има 10 дена рок самиот да ги урне конструкцијата и платформата, но наместо тоа 4 месеци подоцна беше отворен нов угостителски објект, пицеријата Луна со префикс Дивоградба во центарот на Охрид. Председателката на антикорупцијска Билјана Ивановска во август месец минатата година изјави дека предметот се разгледува и штом се заврши ќе даде заклучок на општината. Во врска со објавениот тендер од страна на општина Охрид за избор на фирма која ќе ги руши дивоградбите во Охрид, каде што меѓу двете фирми кои доставиле понуди на тендерот е и фирмата на во собственост на членот на Советот на општина Охрид Нефи Усеини, кој е собственик и на пицеријата Дивоградбата кај Чинарот во Охрид, Државната комисија за спречување на корупцијата испрати сообщение до медиумите за ограничувањата кои се однесуваат на службените лица во соработка со правни лица што се во нивна собственост или во собственост на нивни блиски лица, а во насока да превенира потенцијален судир на интереси што ќе настане доколку не се почитуваат тие ограничувања. Изјави во август 2019 година на пресконференција председателката на антикорупцијска Билјана Ивановска. Во август минатата година на седница на Советот на Општина Охрид пак беше изгласана одлука за мораториум за градежни активности, легализација на дивоградби и урбанистички планови, согласно препораките на УНЕСКО и владата, кои важеше до февруари оваа година. Токму на оваа седница советникот во Општина Нефи Усеини нагласи дека не смее да има селективно рушење на дивоградбите и најави дека сам ќе ја тргне терасата од пицеријата кај Чинарот, за која нагласи дека не е дивоградба. Иако што е мојата тераса, не е дивоградба. Иако што е со документиве, све комплетирано. Ако му пречи на УНЕСКО мојата дивоградба, јас ќе си го рушам сам. Изјави Усеини во август минатата година. Истото се случи и со уште една дивоградба на Усеини, односно уривањето на хотел сместен на самиот брег на Охридското езеро, кое беше стопирано по иницијатива на советникот од општината Нефи Усеини. Тој побара сам да го урне објектот, зашто општината му даде рок од 20 дена за отстранување на дивоградбата. Исто како и претходната дивоградба, изградена е без никакво одобрение од општина Охрид на земјиште во приватна собственост. Неколку месеци подоцна состојбата на терен е иста. Дивоградбите се уште не се урнати, а Нефи Усеини се уште седи на советничкото место во Советот на Општина Охрид. Иницијативи за отстранување на дивоградбите на Усеини се уште не се преземени. Институциите надлежни за оваа проблематика одлучија да молчат, но гласен беше извештајот на Европската комисија, во кој беа нотирани забелешките за дивоградбите, јавните набавки и непотизмот. Во телефонски разговор со советникот Усеини, тој повторно го потврдува ставот кој го кажа во јавноста, дека нема дивоградби, а рушењето ќе го направи кога ќе почне да се рушат дивоградбите на крајбрежјето на Охридското езеро, каде што тврди дека ги имало многу. Политичкава атмосфера беше така, иначе таа легална е. Ќе добијам се, мора да добијам за една лева, бидејќи
сега со овие вируса што беше малку воопшто не функционираат како што не функционира во цел во цела Северна Република Македонија ништо. И мислиме дека ќе ја добиеме за месец дена. Не, а само сиве овие што се класари на во совет за опрема урбана сиве ќе ја добиат. Во тендери јас немам во општина Охрид. Тендериве си ги има други луѓе. Јас како фирма НЕФИИК немам никакви тендери со општина Охрид. Тендериве што беа порано ми ги поништија и по моментот немам никакви тендери јас. Вели Усеини. Минатиот месец Државната комисија за спречување на корупција по собствена иницијатива објави дека ќе проверува дали владата законски го поставила советникот од општина Охрид Нефи Усеини за член на надзорен одбор во Охридскиот центар за социјални работи. Одлуката била подпишана од поранешниот премиер Зоран Заев и објавена е само неколку дена пред неговото заминување од функцијата премиер. Оваа одлука е спротивна со член 44 од Законот за спречување на корупција и судир на интереси став 4, со што лицето Нефи Усеини извршува избрана и именувана функција, член на Советот на Општина Охрид и член на орган за надзор во Центарот за социјална работа во Охрид, што е воспротивно со наведениот член. И покрај сите работи поврзани со Нефи Усеини, тој се уште е на функција советник во Општина Охрид. И според оние институции која мерат правилноста на функционирање на еден член на Советот на Општина, тој нема прекршено ниту една регулатива од законот со што би му донела прекинување на мандатот. Преседателката на Советот Ангеловска вели дека сите постапки кои важат за секој граѓанин важат и за било кој член од Советот на Општината. Во однос на дивоградбите, сметам дека и тој како и секој граѓанин кој што има значи бесправна градба ќе биде ставен нели врз основа на инспекцискиот надзор, врз основа на сите постапки кои што важат за секој друг граѓанин. И нема да биде изземен во однос на тие постапки. Вели Ангеловска. Според извештајот на Европската комисија од 2019 година, Северна Македонија е умерено подготвена во областта на јавните набавки, што е особено подложна на корупција. Постигнат е одреден напредок со усвојување на новиот закон за јавни набавки во јануари 2019 година, со што се обезбеди потранспарентен и ефикасен систем за јавни набавки. Најголем степен од ризикот на корупција имаат јавните набавки, кои во просек зафаќаат 30 до 40% од општинските буџети, вели Билјана Бејкова од НВО Инфоцентар. Висок ризик на корупција има и кај градежните дозволи, услугите што ги нудат општините, вработувањата. Дури процесот на донесување на буџетот е со висок ризик од корупција и е само привидно партиципативен. Но и релацијата општина, градоначалник, локални бизнеси е ризик на корупција. Најризични точки пак на локално ниво се градоначалниците, инспекторите, раководителите на сектори, советниците, административните службеници кои им даваат услуги односно сервиси на граѓаните. Накусо можам да кажам дека висок ризик на корупција има секаде, ама најмногу таму каде што се инволвирани парите. Вели Бејкова, таа порачува дека општините мора да се посветат многу повеќе на подигање на свеста, но и градење на механизми и практики за борба против корупцијата. Општините мора да се посветат многу повеќе на борбата против корупција, затоа што дури 82% од нив немаат никаков документ за антикорупција. Многу малку имаат развиено практики и механизми за спречување на корупцијата. Исто така мора да се подобри свесноста за корупцијата и особено за судирот на интереси, бидејќи тоа е на многу ниско ниво. Заложбите во насока на спречување на корупцијата и судирот на интереси се уште се само декларативни. Така што покрај изработка, усвојување, воведување и спроведување на конкретни антикорупцијски политики мора да се работи и на градење и на спроведување механизми и практики кои што ќе водат во суштина кон спречување на корупцијата, почитување на етичките стандарди, отчетното и транспарентно владење. Порачува Бејкова. Корупцијата во локалната самоуправа најчесто е детектирана при вработувањето работата на инспекцијските служби, делување на јавни набавки и градежни дозволи. Градоначалниците спаѓаат во категорија најподлежни на корупција, а по нив се советниците, инспекторите и општинската администрација. Во согласно со истражувањето за перцепцијата на граѓаните за корупцијата спроведено од Државната комисија за спречување на корупција, но и на граѓански организации, граѓаните знаат да ја препознаат корупцијата во сите нејзини облици, но исто така според општата перцепција на граѓаните, корупцијата е присутна во одредени сектори во јавната администрација.
Врз основа на овие податоци, потребен е системски пристап за информирање на јавноста за сите облици на корупција, како и штетноста од неа. Јакнење на свеста на граѓаните од исклучително значење за спречување со негативните обштествени појави, како и едукација на јавноста. Овој сегмент од емисијата е подготвен од страна на интегрираната редакција на Радио Канал 77 со поддршка на Американскиот народ преку Агенцијата на САД за меѓународен развој USAID. Мислењата изразени во овој сегмент на емисијата припаѓаат на редакцијата на Радио Канал 77 и не ги изразуваат ставовите на USAID или на владата на Соединетите Американски држави. Забележа пречки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето омилено радио. Македонски медиа сервис. Реални милиони за реални луѓе. mms.mk. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво, останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. Стадион, емисија за вашата вистина. Ете, ја слушнавте историјата. Интересни исклучувања, добар дел се познати, добар дел се нови, меѓутоа сето тоа е еден зачаран круг, од кој што се надевам дека еве со ова добивањето или отварањето конечно да не се лутат од опозиција, датум ќе кажа дополнително кога ќе почнат тие конкретно преговори со Европската унија, значи отварањето на тој процес на преговори, мислам дека ќе промени многу и ќе ги натера сите институции и поединци, ако сакаме да напредуваме во Европската унија, повеќе да се вложат во овој процес, затоа што едни од главните теми, области, поглавја, како сакате, се токму овие работи, корупција, па и дивоградбите, легализацијата, начинот на кој што се прави тоа досега во Македонија. Габи, вообичаено прашање, како помина оваа сторија? Не е баш пријатно да се прашува за дивоградби. Не е пријатно, меѓутоа многу полесно поминав од изминатите стории, затоа што веќе ова беше и објавено, значи веќе го знаеме проблемот, односно само ја лоциравме корупцијата онаму каде што ја има во однос на општинските тендери и локалните дивоградби. Се надевам дека преку оваа сторија ќе успееме да стигнеме до оние институции кои што се надлежни и да дојдат до некоја разрешница која што може да ги нели дилемите да ги реши во однос на тоа дали на вистина постои или не постои корупција. Оно што ми помогна во целата приказна и како што споменавме извештајот на Европската комисија, која што ги нотира токму овие проблеми, корупција, јавни набавки, дивоградби и се оно што е поврзано со тоа, за да дојдам секако до една целина и да прикажеме всушност какви парадокси има во општеството и со оно што ние се соочуваме. Оно што би сакала да го надополнам и во однос на сторијата, во однос на самото истражување, е тоа што најдов на институциите кои што еве, каде што треба еден новинар да има и секој еден граѓанин нели да има пристап до информации од јавен карактер, многу тешко можеше да се најдат извештаи кои што датираат од изминатата година, повеќе извештаи се поставени во однос на изминатите години. Сакам да кажам дека нивните веб страници не се толку ажурирани, за да дојдеме до оние точни податоци кои што би ни интересирале, например, за изминатата година, бидејќи се од многу поодамна. Овој пат имав и лесен пристап во однос со општината. Имав одлична соработка со председателката на Советот на Општина Охрид, како и подпаролот на општината. Градоначалникот ќе го имаме секако денеска во вклучувањето во стадион, каде што ќе може и тој да го каже својот став. Во однос на човекот за кој што го споменуваме во сторијата, односно советникот на во општина, така, Нефи Усени, кој што воедно е и председател на огранокот на ДУИ,
Немаше никаков проблем да разговара на оваа тема, тој слободно си го каже и својот став, како што слушнавме и во сторијата, каде што секако тврди дека... Тој е чист, така? Так. Сега е таква политичката состојба, инако јас сум чист и дека сето тоа е легално, дека не е дивограба. Така слушна дека изјави. Да, така кажа и се држи до ставот кој што и предходно го има изјавено во Советот на Обштината кога се разговарало токму на оваа тема за дивоградби. Слушате ли, хајде да го спуштиме. Добар ден. Да, о, добар ден. Добар ден, повелете. Мислам дека сакате да зборите за корупцијата и решавање на корупцијата во државата, согласно и дали можеме да се решиме со корупцијата во државата. Па ја, ако сакате да ви, моето мислење е дека тоа многу лесно се средува. И како да, тоа сите Еве, проста, проблеми? Ама да, лесно, ама треба да има волја. Очигледно само зборувате, не сака. Проста едноставна работа е треба да се сака. Значи, треба да се сака. Втора една работа. Се додека правиме коалициони влади од интерес, ние не ке можеме да решиме корупцијата и ваквите случаи. Еве, да вземе пример. Ако во Гостивар можеше државата да му ги одземе ингеренциите на локалниот градоначалник во образованието, зошто тоа не го стори државата во Охрид да му ги одземе ингеренциите во однос на градежништот и да го решеше проблемот со диво градбите и пријасно? Или да не решам, еве, ке ме подсетам на оној случај фамозен од 99-та година злокуќани Скопје, се сеќавате? Да, кога можеше Николовски, да... Никол, како да, кога можеше државата Кадиевски да влезе и на еден моќник за транспорт. Да, зате и кога можеше државата да влезе и на еден моќник кој до тогаш беше неумолив, која ете, може би се користеше со на државата сум ја, едноставно му ги сруши. Та, дали имаше тука позадина интерес, не навлегов, меѓутоа, од оне некој разговор што разговара со некои луѓе што ги познам, кои ете, беа во тоа министерство, рекоа дека државата тогаш постапила законски. Та, дали во однос на зборам за документацијата и за постапката, дека се било исправно, а дали имало тука позадина... Разумнеш, изразувате во смисла на тоа дека ако дадеш... Нема да те рушиме, ако да, не дадеш, ке те рушиме. Да, да. Иначе, во однос... Или ако ми бил... пречиш политички. Дигли, не. Дека во однос става дека господинот бил молен да си ги среди работите со... Зборам за тој случај, претходно бил демек молен. Меѓутоа, е пинатот. Така и овдека. Ја мислам дека сега со ова наше влегување во НАТО и со овој... започување на преговорите, ние сакале некиле, ке мора да се паметиме и да ке почат институциите да работат. Што значи тоа? Ние проке треба да го смениме изборниот модел. Па после тоа да назначувањето на да кажам институции и раководители на тие институции што ќе ги раководат. Познато е дека ако зборите за градежништвото, не можете вие со локален инспектор да рушите куќи на овакото. Стравот е тука голем, да ви кажам право. Тоа значи ќе мора да го прави централната власт. Но како да не се замеша во ингеренцијата на локалната самоуправа? Па прво ќе им дадете рок. 20 дена, како што е во Америка, кога ќе дојде FBI, презима све и тие локалците се тргаат на страна. Е така и овдека ние треба да го воведеме системот. Прво му давате рок да го рачисти случајот, кога ќе видите дека не може да го рачисти случајот, тогаш влегувате вие како федералци го рачистувате случајот и си одите. Е тоа кај нас треба да почне да работи. Што значи? Централната власт. Ама доколку имаме влада која ќе нема да биде подмитлива, уценувана за да мнозинство, малцинство, дали ќе обстане, нема да остане, треба да се формира здрава институција. И каде што граѓаните, незадоволни, да речеме така како случајот во Охрид или нешто друго, ќе пријавуваат во надлежното министерство. Надлежното министерство ќе го нотира случајот, ќе се распраша кај локалците до каде е, што е, ќе им даде насок и ќе го следи случајот. Месец, дена, два месеца, ако што велите во случај во приказкава три, четвртиот месец отиде таму рачисти и се повлече. Мислам дека само така как можеме да ги средиме работите во државата. Кога? На локалните шерифи ќе почнат им се взимат ингеренциите. И тогаш ќе може да, али се под услов, се да биде законски. А не да се толерира за едни, за другите не. Да горат малите, големите не. Исто ви и за вработувањето. Ке си земете, ке си направите централна агенција за вработување, каде што ке врши тестирање, пободување на лицата. И со тут едноставно само треба да се има волја и да се сака. А се друго се реди. Не може да не се среди. Не можете да кажете дека
децата или роднините на функционерите што во минатото време се запостија во Елен беа најпаметните и само тие ги исполнуваа условите на конкурсот. Но колку имам не централна агенција која ќе ги правилно бодира кандидатите, а мислам дека тие ќе беа последните на листите. Зошто ќе ви го кажам ова со пример? Одам во градската болница и го гледам списокот на објавен на кандидати кои конкурирале за вработување во градска болница. Првиот што е, пазете, што има најдобри оценки по стручност, пракса, да не кажам, не е примен. Примен е шестиот и седмиот, кој има најдобри оценки по, да не кажам, лингвистика тамо нешто. Али е слаб по пракса, по стручност. Мислам дека тоа такви работи се нонсенс. Видете, вие... Добро, благодарам, мислам дека доволно беше. Добар ден за другата линија. А во меѓувреме го чекаме на линија да воспоставиме контакт градоначалникот на Охрид Константин Георгиевски. Поверете, ме слушам. Столе, се слушаме? Да, да, да. А околу корупцијата денес, колку ше разбраше тема, така? Па, не е само, тоа е малку поширок чадор, то тука има подтеми, дивоградби, јавни набавки, так, злоупотреба, притрошење на јавните пари. Да, е, кога зборавме за буџетот, не знам колку се сеќавате, од тие 4 милиарди проектирани, 1 милиарда се трошат за јавни набавки. Тоа го дискутиравме. А јавните набавки се најслабата алка во корупцијата. Тоа го каже вашата колешка. И околу тоа се служуваме. Е сега, кога дојде кризна ситуација, целата паника ние што ја стваравме, ајде ке речам од опозицијата, за погрешните проекти и управување со буџетот излегува на виделине. Значи, се доведовме во ситуација на државниот трезор му фалат 2 милиарди евра. Јас тоа не го велам, го вели оне што во имотниот лист има 30 милиони евра. Оне Чоко Анјушев. Е сега, ако имаме дебели имотни листови на актуелни министри, да не ги редам, не? А во буџетот ви фалат огромни пари, кога предупредувавме за партиски ангажмани и предизборна корупција, десетици илјади вработувања непродуктивни, и сега имате обратен процес, значи затварање на приватни бизниси кои го финансираат буџетот. И сега имате еден тотален колапс, економски крах. Значи, прашање само на време кога ќе рикнеме. И сега, овој муавет треба да го продолжиме во нацука што понатаму. А дека ќе видиме во банкрот, значи ви кажуваат сите, од прв до после, дека ќе видиме за 2-3 месеци банкрот. Проблемот е и да се случи тоа, кој ќе ни помогне? Знаете, Грција имаше, Аргентина имале некој пати банкроти, меѓутоа, другиот дел од светот беше во одлична кондиција. Сега се е зафатено. Се е економски проблематично. Е, слушав синок интервјуто на Заев, председателот на СДСМ. Вели, нема од каде и пари да се земат. Парите се најмал проблем. Можете да ги најдете. Проблемот е дали сакате да се ангажирате околу тоа насока. Вие, еве да речем, и слушателите повеќето и вие како водител сте европски ориентирани, НАТО ориентирани. Еве, јас, например, сум против Европската унија и против НАТО. Што предлагате ви? Од Кина да бараме пари? Видете, Асад од Сирија си побара помош од Русија. Ја добили? Ја доби. Така, значи проблемот е дали сакате. Ако сакате, ќе ви помогна. Еве, италијанците си побараа помош од руската војска. Еве, си добија. Може и задоцне. Пак, околу помошта, не ја подценувам таа, сега Кина е во офанзива да го смени малку имиджот, да го тргне тоа што на почетокот како печат беше ставено дека она е виновна за коронавирусот, кај неа се појави, не знам што, и сега се обидува да помогне, и тоа е добро. Меѓутоа имаше синоќа една дебата, вели вака, ние добивме сега, или треба да ни ги доделат тие средства овие наредни денови, околу 60, не мислам дека беа милиони евра од Европската Унија за да се справиме со коронавирусот.
Србите мислам дека добија некаде околу 90 милиони, но повеќе популярност, повеќе внимание во јавноста, повеќе печат и фокус на тоа, на пример српскиот председател Вучик даде на кинеската помош, ги пречека со церемонии на аеродромот и така натаму. А кинеската помош не е за подценување, за пофалба е секако, меѓутоа не е поголема од тие пари што ги одвојува Европската унија. Значи, не подценувам никога, само ги редам фактите. Продолжите и завршувајте, затоа што го имаме на линија градоначалникот на Охрид, па треба и со него да поразговарам. Сакам да го закружам моментот се на кинеска мудрост. Значи, вие зборате за помош, јас зборам за нешто друго. Значи, ако сакате да го нараните човек еден ден, дајте му риба, но ако сакате да го наранете човек цел живот, научите да фаќа риби. Значи, ние цело време погрешно се ориентиравме на погрешни пазари, на погрешни индустрии. И друго сакам да кажам, ако вие се насочите да чекате храна од една рака, тогаш истата рака ќе се доведете во ситуација да ви изгладнува. Замислите, ако ние имавме сега... Да, ве разбирам, поентата беше таа, да, и силно ке во таа анализа, господин Радичевиќ, мислам дека му беше презимето, кажа, се обиде да го дефинира однесувањето на Вучик и вели Вучик сака да биде како Тито, од секаде да зема. Ама не само тоа. Од секаде да цица. И од Европа, и од Русија, и од Кина, никого да не одбива, со секого да биде добар. Меѓутоа, која ќе помине времето, на крајот сите бараат јасно да кажеш, со мене ли си или си со него. Мора да се одлучи човек. Не знам, ова со короната ќе промени генерално, глобално, многу работи, ќе удри и на глобализацијата, нема да биде каква што беше. Како општество, зборно, се смејувавме на еден политичар кој промовираше кампања купувајте домашни производи, но длабоко размислете дека може би е тука голем дел од спасот. Добро, ајде да не задржувам, благодарам. А се е тоа фино, таа акција, меѓутоа проблемот е како да ги задржиме домашните производи, дали и колку ќе ги има. Благодарам за јавањето. Добар ден, градоначалниче Константин Георгиевски, како сте, добар ли сте? Добар ден, добро. Се слушаме добро, така? Да, слушаме. Ева кад, Охрид град на културно наследство, туристички бисер, ама и бисер на дивоградбите. Што има повеќе во Охрид? Цркви, колку вела дека ги има, 365 или дивоградби? Па добро, дивоградби веројатно има многу повеќе него цркви, со оглед дека предмети кои што имаме во секторот за урбанизам, кои што се евидентирани за како барања за легализација на бесправно изградени објекти, со околу 16.000. Така да. Меѓутоа, сепак не значи дека тоа сите се бесправно изградени објекти во изминативе години, дел од нив се и многу постари објекти кои што не биле впишани во катастарските книги, па најлесно му било на луѓето да дојдат до документи по пат на легализација, така да има тука повеќе аспекти кои што треба да се анализираат. Според извештаите на невладиниот сектор, на експертите, најризични точки за корупција во локалните самоуправи, во локалните средини се градоначалниците, инспекторите и реговителите на сектори. Кој е вашиот коментар? Вероятно е тоа така. Слушаме. Дали се слушаме, градоначалник? Повелете. Тие се тие, викам, кои што носат одлуки, ракодните структури тука, меѓутоа спрегата, барем моје мислење е така, ова кратка скоро година кога сум јас градоначалник, спрегата на урбаната мафија и на да речам тие нелегални некакви комбинации кои што се прават најчесто е со службите. Затоа што ќе се завршат работите после кога ќе дојде кај градоначалникот на потпис, веќе е целиот предмет чист, исчистен. Само да се верификува одобрението. Околу дивоградбите имаше еден чуден маневар во Советот. Обид да се проложи рокот за легализација, сепак после го усвоја вашиот предлог. Некако тешко оди со политичката волја. За последниот мораториум, ако ме прашувате, значи, одлуката ја испративме ние службите од одделението за поддршка на Советот и испратија еден ден пред
одржување на седницата, затоа што предлог одлуката која што ние имавме спремено, представниците од животна средина, од Министерството за животна средина и од култура има некакви забелешки, па инсистираат да дојдат на состанок. И тие дојдаа во среда, седницата беше закажена за во четврток, па пеглавме заедно одлуката, меѓутоа советниците од опозицијата реагираа дека многу касно им била пратена, немало време да ја разгледаат, па не помина таа предлог одлука на дневен ред и после неколку дена закажавме друга седница и ја донесовме таа одлука за времен прекин на спроведување на урбанистички планови и легализација на бесправно изградени објекти. Сега мораториумов кој ќе го имаме во Охрите до 1.10. Затоа што планот беше да заврши сесијата нова на УНЕСКО, да го имаме извештајот, па после да видиме како ќе тераме. Сега веројатно и сесијата што е во јуни ќе се одложи, нема да се одржи, така да ќе видиме. Еден од слушателите го предложи следново решение за сите дивоградби е да се одземат ингеренциите на општините, на градовите и да настапи централната власт, централните градежни инспектори или инспекторатот за градежништво и урбанизам. Многу пати ние сме разговарале на оваа тема кога се јави овој проблем. Поточно е проблем во Охрите јавен години уназад, меѓутоа сега дојде време да се решават, затоа што човекаме ние дојде нож до коска. Едноставно немаше бегање, како така мораше некако да се справиме со тој проблем. Сме правиле многу состаноци, сме разговарале многу, нема законска можност во моментов да се одземе ингеренцијата на извршување. Значи, немаме ние проблемот во инспекцијските служби. Секаде кај ше имало пријава и секаде кај ше имало дојава за бесправна градба, ние како општина, како инспекторат сме постапили. И имаме донесено акти, решенија за рушење, за клучоци за странување. Проблем е затоа што добар дел од предметите се обжалени решенија по судови, по управни судови и слично. Еден е тој, да речам, аспект на проблемот. А друг аспект е имаме проблем ние после во извршувањето, немаме во инспекцијскиот надзор. Ако ни одземит ингеренциите Државен градежен инспектор, ме да не ги одземит во однос на инспекцијски надзор. Што значи тоа? Ако имало пријава, мојов инспектор, ако не излегол на терен и не постапил, да дојдете инспектор од Државен градежен и ја напишите решение за рушење. Меѓутоа, извршувањето е пак на општината. Ме разбирате? Не може тоа да се централизира од Тетово да дојдат луѓе, затоа што тие локални врски веднаш профункционира. Ама ево, ние имавме тендер за отстранување, фирмата беше од Скопје. Не е проблемот во локалните врски. Проблемот е во тоа што целиот тој процес е премногу деликатен и премногу сложен во мал град како Охрид. И тука имаш разноразни закани, притисоци, кога треба да отстрануваш. И заради тоа и пред све еден добар дел финансиски средства е проблем за локална и тоа што е деликатна средина. Јас сега доам да рушам, утре ќе убијам некој. Со градежниот инспекторат каква е соработката? Затоа што ние имаме лошо искуство, не можевме да го добиеме никако директорот Локман Лимани. Државниот градежен инспекторат има надлежност на во старо градско јадро и во добар дел од тој заштитен дел кој што е зона А на и таму Министерство за транспорт и врски во Охрид издава дозволи за градба во тој стар дел и е надлежен Државен градежен инспекторат и тие се слабо екипирани и тие кумат со пари. Тешко е. Има прашања за вашиот советник Нефио Сини Вели. Освен јавни набавки и дивоградби, дали има нефи нешто друго бизнис со општината? Нема никаков бизнис. Со јавните предпријатија, со пазарите, со јавните предпријатија, со тезгите. Со јавните предпријатија имаше порано тендери, меѓутоа со пријавата од антикорупцијска комисија летово и сите тендери му се, сите договори кои што ги имаше со општината му се раскинати. Господине Георгиевски, вие сте доктор. Да. Како се справувате вие лично, Охрид, со короната
дисциплинирани ли се охриѓани? Охриѓани се по дефолт, да речам така, поприлично своеглави луѓе. Меѓутоа периодов, како и секаде, се прилагодуваат на цела оваа ситуација. Држиме ние редовни состаноци со директорите на болниците на јавните установи, затоа што имаме неколку поголеми болници, па имаме можност да комбинираме во однос на ресурси човечки и опрема. И доколку, да речем, се пополнат капацитетите на клиниките во Скопје, нашите луѓе од Охрид, од овој регион овде, да можеме да ги збриниме сами. И така, се спремаме, да речем, за поголем наплив на пациенти. Како доктор, освеќе водите обштината, тоа ви е фокусот, интерес, секако следите и стручно што се случува, читате. Имате ли некој совет, некоја информација што е добро да ја споделите со јавноста? Па да, ние имаме и по социјалните мрежи, да речем, овие по комуникацијските апликации, групи со колеги, со од студенти што од факултети, тука нон-стоп се разменуваат стручни текстови и мислења и слични работи. Има еден интересен податок кој што пред некој ден некој од колегите го прати тука, јас и на некој мој близки му го препратив. Тоа е еден научен труд во 2007 година, кој што е публикуван во Американскиот журнал за микробиологија. И каде што е правен осврт на епидемиите, пандемиите кои што беа во минатите години со H1N1 и SARS, кои што делумно се предизвикани од коронавирус. И предпоследната реченица стои буквално вака. Постоењето на овој вирус во животните и културата на конзумација на животни во Јужна Кина представува темпирана бомба. Значи, тоа е нешто кое што било публикувано 2007 година. Меѓутоа, ето ние како, да речем, како човештво, не сме го зеле тоа здраво, не сме го зеле тоа сериозно, сме го зеле здраво за готово и ево се имаме ситуација да се обистинат тие, да речем, научни трудови кои што ги работеле пред повеќе од 10 години. Ајде, завршиме само, имаме прашање на слушатели на Facebook, на чатот. За джамијата има едно прашање. Прво ќе се руши, после да не се лажеме, тешко тоа да се оствари. И Габи, имаме уште едно прашање? Да, има прашање до градоначалникот. Дали Обштината Охрид го почитува законот за даноци на имот и дали решенијата за данок на имот се доставени до ноќните обврсници? Повелете две прашање. Значи, во однос на джамијата, тоа беше еден проект кој што беше како резултат на меѓудржавен договор, меѓувладин договор на меѓу Република Турција и Република Македонија тогаш. Таа цела приказна датира многу наназад. Проблемот е тука што кога пристапиле кон, да речеме, таков заеднички проект за реконструкција на Алипашината джамија, тогашната власт не ги средила документите докрај, значи не му издала на да речем, донаторот на фондација ТИКА, не му издала правосилно одобрение, току му издале само одобрение за конзервација и реставрација, кое што не е одобрение за градба. А додека проектот кој што тогаш е оверен, е исто така со минаре, постоечко, вакво како што е изградено, сега малце по-високо. И тој е проектот кој ше оверен, меѓутоа формалното одобрение не е издадено и после тоа се правени таму инспекцијски надзори и пишани се и решенија соответни. Така да беше еден наследен проблем кој што задираше, да речем, во малку по-широк диапазон на односи меѓу државни. Меѓутоа, свето тоа по мене не беше толку проблем колку што беше лошо менаджиран од страна на и од тие кои што беа инвеститори таму, и тој од страна на државата. Имаше основството тоа правно, веројатно да се реши во минатото, меѓутоа, ето така тоа стана и се изгради нов. И за даноците само.
Да, а за даноците, поделението за даноци си постапува согласно законот, си ги доставува решенијата, така да тоа немам нешто специјално околу за. Јас ви благодарам за гостувањето, мислам дека доста работи разјаснивме. Чувајте се вие, чувајте ги Охријани и останете со добро здрави. Добро здраве, поздрав. Поздрав, ово беше градоначалникот на Охрид, Константин Георгиевски. Ако имаме слушател да го пуштиме, ако не, понатаму продолжуваме. Режија, слушател? Нема слушател. Ги знаат телефоните, доколку се заинтересирани можат да се јават, да ги вклучиме во програма. Сега следува едно видео или дел од едно видео на Ирала. Сашка Цветковска, колешката, е таму една од главните полуги, така да се изразам, подоста и неа ќе ја слушнеме, като да слушнеме дел од тоа видео кое што е направено токму на оваа тема. Охрид, Дивоградби, корупција. Сабота, последен јунски викенд во Охрид. Древниот град ги пречекува првите туристи. Врвулица народ веќе се слева низ чаршијата. Но меѓу туристите и едни сосема неочекувани гости. Таинствена странска владина делегација дојде во мисија во чаршијата. И за гостите и за домакините се чини дека е важно оваа прошетка да е што помалку забележлива. Никој не разбра дека таа ноќ во Охрид дојде еден од најмокните политичари во Турција. Председателот на Турскиот парламент. Дестинација – Охридскиот чинар. Локација – Алпашината джамија, каде што се гради Староновото минаре, со пари на турската влада. Во екипата на домакините седи уште една личност, озогласен локален мокник – Нефи Усеини. Знаејќи или не, турскиот шеф на парламентот таа вечер се најде во друштво на експонираната личност во медиумите. Охрид, градот символ на идентитетот. Гарант на историјата и традицијата на Македонија. Или градот со најстарото езеро во Европа. Но древниот град е под закана. Автентичноста и природните редкости се жестоко нападнати. Урбаната мафија со децении го уништува крајбрежето на Охрид. Градот на УНЕСКО може да биде збришан од мапата на светското културно и природно наследство. Според УНЕСКО постојат три причини за овие штети со катастрофални последици. Првата група се обичните смртници, или граѓаните кои самите граделе, од терасички до скалички до надградби на нивните куќи. Ова е социјалната група, која ги прифаќа правилата на системски прифатеното безредие и ги крши законите, колку минимално да ги подобри условите во својот живот. Втората група е помала, но далеку помокна. Од урбаната узурпација на Охрид, тие прават пари. Ова е профилот на оние кои се забележани во регистерот на Дивоградби во градот. Граделе хотели, ресторани и важни објекти. За нив се сечеле шуми во национални паркови. И од тоа, тие и нивната клика на луѓе се богателе. Без никакво почитување на законите. И без страв дека некогаш ќе бидат казнети. Во 1995 година, младиот Нефи Усеини од Охрид ќе изврши тешка кражба. Сурот во Ресен следната година ќе го осуди на 3 месеци затвор, под услов да не стори повторно кривично дело. Но Нефи никогаш нема да ги одлежи оние 3 месеци. Иако кривичното дело го повторил пак, во 96-та година, во 99-та, во 2001-та, и пак, и пак, и пак. Секоја година правел по најмалку едно кривично дело, насилство, тешки кражби, предизвикување општа опасност, фалсификување патни исправи, загрозување на безбедноста. Не одлежал ниту еден ден затвор. И некако секогаш успевал да го надитри судскиот систем. Не е познато како Нефи Усеини го заработува своето богатство, но како деловен човек,
првпат се легитимира во 2010 година. Ја отвара градежната компанија Нефи ИК. Важи за партиски теренец и трговец со гласови. Председател е на огранокот на ДУИ, советник е во општината, добива јавни тендери и во главно прави што сака. Последно, у Сини посака да си ја прошири кафеаната пред чинарот, среде чаршиската калдрма. Дозвола ниту има, ниту бара. Но тоа не е единствената дивоградба на која работи у Сини. До градбата на Минарето, на десетина метри од чинарот, каде што ортачи со турската влада, исто така нема дозвола. Овој човек се поврзува со уште едно злосторство во древниот град, на излезот на Охрид, близу на селбата Дајан, или ако сакате на само десетина метри од езерото. Непознат инвеститор гради огромна бетонска база, не на државно, туку на земјиште на исламската верска заедница. Кој гради, наведум никој не знае, но на местото на злосторот работат машините на Усеини. Во март дошол инспектор и тој не знаел кој гради. Тогаш поднесува кривична пријава, но работата не може да мрдне од место, бидејќи веќе 5 месеци, полицијата уште го бара непознатиот сторител или инвеститорот на најграндиозната дивоградба во Охрид. Дури во август годинава, обвинители и полициски инспектори ке тропнат на портите на неговите компании, но исходот уште се чека. Во меѓувреме градителот е речиси готов. Готова и кафаната на Нефи Усини пред чинарот. Премиери, заменици, градоначалници, наместо законите да ги спроведуваат, се молат и се убедуваат со еден локален шериф. Забележа пречки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. 40 години одличен вкус. Години, Пекабеско. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво, останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Вибер и Ватсап 072-607-777. Канал 77.мк. _ Фейсбук. Канал 77.мк. _ Ютуб. Стадион и Парадокс. Заедно слушаме вистина. Ова со данокот или не го слушнал, или не го разбрал, или не сакал да одговори градоначалникот, имаме коментар. Данок 30 години не плаќаат најбогатите кои го поседуваат и го уништуваат Охрид, туку само граѓаните. Тоа на локалните тајкуни им го овозможуваат сите градоначалници. Не знам и овој дали е во тек. Е, така може да биде, секогаш плаќаат обичните граѓани. Богатите се заштитени. Рак рана е урбанизацијата во Македонија посебно важна тема. Дивоградбите се во голема мера како резултат на спората урбанизација на просторот. Тоа струката, како да е на маргиналните, а е нешто најважно. Значи струката не ја користат во урбанизацијата, па може би намерно, ако ја користат, тогаш нема да може да прават што сака. 90-тите години рушењето беше под капата на Министерството и се беше организирано и се уриваат дивоградбите. Сега е сосема поинако. Сашка Цветковска, Ирала, дали се слушаме? Слушаме, Столе. Е, Сашка, го слушнав интересно, фино, убаво направено, симпатично видеото и содржајно. Имате многу теми што ги истражувате, секојаш се бавите со корупција, со проблематични ситуации кои што не се пријатни за прашување. Сега влеговте во Охрид. Како поминавте или навикнати сте на закани, на притисоци? Како поминавме? Поминавме исто како и секаде.
зависи што луѓето подразбираат под закан или од притисок. Многу од колегите не советуваа, колеги од други редакции кои го истражуваа, не советуваа дека може би не е паметно да одиме во Охрид и да го бараме нефиот син и да пишуваме за него. Се зборуваше дека човекот може да се смета за одредена безбедност на закана со оглед на неговата судска историја, во која има повеќе од 20 случаи на насилство, на физички пресметки, шверцови, што не, мислам, нефиот син е еден типичен, ноторен карактер, добро познат на нашите граѓани 30 години, и не е само нефиот син, нефиот син е само охридскиот символ, во секој еден град има по еден или двајца нефи усеини. Ние не само што отидовме, туку во Охрид го тестиравме и нашиот прв модел на мобилна редакција. Значи, ние отидовме таму, таму истражувавме и дури поставивме и банери, делевме материјали со цел да ги окрагрбиме граѓаните на Охрид да пријават локална корупција пред Дивоградбата, која во тоа време на големо се градеше кај нефиот син. Додека ние разговараме со граѓаните за проблеми за со организација и корупција пред пицеријата, позади нас работеа машините, се градеше. Во меѓувреме тоа беше најжешката тема на телевизија. И го следа внимателни разговорот со градоначалникот и вашите забелешки. Значи, не е овде само проблем, не се проблем Дивоградбите, туку комплетното отсутство на визија во урбанизацијата. Ние урбанизацијата одредува, луѓето мислат дека тоа е само некој збори, значи градење, не е така. Урбанизацијата одредува каков квалитет на живот ќе имаме сите ние. Дали паметно планираме и дали користиме наука, аплицираме во начинот на кој ги дизајнираме новите улици, новите градови, новите населби, старите ги поправаме, додаваме градежни маркички. Тоа ќе ни одреди, не знам, дали нашите деца ќе може да одат безбедно на Партизанска без да ги згази кола или на улицата на Водно. Тоа ќе одреди дали ќе живееме во безбеден град, ќе одреди дали ќе имаме висока смртност на улиците, ќе одреди дали ќе имаме квалитетен воздух, ќе одреди едноставно, ќе влијае неповратно на начинот на квалитетот на нашиот живот. И таа тема е голема. Во случајот со Нефи Усеини, не видовме само, видовме пораст на институциите и нивна неможност да одговорат на предизвикот за устрогување со корупцијата. Имаме низа на институции кои овде потфрлија. Го имаме градежниот државен инспекторат. А сите знаеме дека Нефи Усеини е човек од Дуи. И се очекувањата во едно партизирано општество се минимални дека тие институции ќе се погрижат и ќе го решат овој случај. Ние имавме премиер, министр за внатрешни работи и министр за економија кои одеа и го молеа господинот Нефи Усеини да престане да ја гради Дивоградбата. Јас тоа го изјавуваа високи функционери дека тие едноставно го замолиле човекот. Ја не знам што да кажам, Македонија како за мала држава е екстраординарно, неверојатно корумпирана земја. И... Ако замолуваат затоа што е коалиционен партнер, ке падне може би Совет. Да, затоа што е коалиционен партнер, затоа што Македонија влада... е демократија. Македонија не е демократија. Ние може да се залажуваме многу. Нова Македонија влада е партократија. Тоа го гледаме најдобро и сега во време на COVID-19. Ние имаме партии кои неодговорно и манипулативно објавуваат сообщенија во кои што ги бранат интересите на профитерите и не се на страната на институциите. Времења како пандемија, например, се најголема шанса за оние кои са за криминалците и за корумпираните. Ние во Меѓународната мрежа за известување за организиран криминал и корупција сме посветени да ги следиме сите случаи за COVID-19. И отприлика слично како случајот со Нефи. Наскоро ќе читате Нирал и повеќе за ова. Добро, Сашко, има еден коментар. Вели вака еден коментар. Без никакви навреди, меѓутоа може некој ќе рече малициозен, ама Боки 13 е појак од короната. Боки 13 милион и пол евра, корона нешто над 300.000 евра. Деме колку пари земале од Систина, ме разбираш? А, да. Добро. Малициозен таков е коментарот, да. Коментар, да. Не сакам никога на навреда, меѓутоа генерално, гледам, Гейтс 20 и не знам колку милиони долари донира за спортистите, по милион најмалку, еве, Федерер, Джокович. И кај нас, бери кетврсен на тие пари, малку, многу, што ги одвојуваат спортистите. Меѓутоа, дали нашите бизнисмени, еве, одвоја некои од нашите компании, да ја споменам, Алкалит, дали нашите бизнисмени се навистина толку богати или се сепак сиромашни, се прават дека се многу богати или пак немаат никакво чувство за обштествена одговорност?
Не можам да ти одговорам најдиректно, малце е покомплексно прашањето, прво за какви бизнисмени станува збор. Дали тоа се оние бизнисмени од кои го бараме да го вратат она што нам не припаѓа, или други бизнисмени? Бидејќи сите ние овде 30 години, јас работам многу помалку од тебе, Стола, ме знаеш од почетоците, 9-10 години. Во овие 10 години, она што е видливо е дека медиумите се окупирани од бизнисмените, најголем дел од медиумите во Македонија, секоја чест на исклучоците, се водат од луѓе чиј примарен интерес не е медиумскиот бизнис, туку нивните други бизниси. Ова се генерални меѓу најбогатите луѓе од Македонија. Тие постојано биле тема на спекулации, контроверзни, но и на добро издржани текст тестови со факти, аргументи и докази во кои се имплицирале сериозни кривични дела и се сугерирала висока корупција. Ниту една влада, ниту една партија во 30 години не успеа да истражи ниту еден од овие случаи. Ние ги имаме, на пример, две болници сега кои прават приватни тестови за COVID-19 и тие се представуваат себе се како обштественици кои му враќаат на општеството и сега нудат тестови во време кога државата ги нема. Значи, тие не спасуваат од институциите наши кои ние сме ги создале. Во време на криза јас секогаш би била на страната, би била заинтересирана да ги заштитиме институциите, бидејќи тие се наши, не на Заев, не на Груевски, не на Мицковски. И сега ние имаме, треба да кажеме фала, дека ова е некаков допринос, прво плакаме за тие тестови. Второ, ова се луѓе кои профитираа од државно спонзорирани сделки во стотици милиони во изминатите години, дел од овие луѓе барем. И сега го имате кревкиот бизнис во една и онака урнисана економија, бидејќи кога немате, кога луѓето ваши се селуваат, немате пазар на труд, кога немате пазар на труд, немате економија. Тоа е Македонија и има неколку крупни фаци, да ги речеме, кои се онака ситни олигарси, ако мене ме прашуваш, моето искрено мислење, на пример, не можете да ги споредувате овие луѓе тука како со, не знам, со тама работа. Луѓе со навистина многу пари, како Мило Џукановиќ, речеме, тој е, да речеме, покрупен криминалец, така? Него. И да, така што ја немам очекување од овие луѓе. Моето очекување се дали институции ние треба се да овие нашите и за криминал не ги бива доволно. Па искрено да, бидејќи ние дозволивме луѓе без никакви вештини, никакво знаење и никаква рационална, никакво рацио, да не можеме да најам рацио во тоа. Како сме дозволиле вакви луѓе да дојдат на високи позиции, таму да седат долго време и да управуваат со нашите животи. Така што, знаете, ова не е криминал, ова е обично силеџиство. Децата си играат на улица со топката и едно дете поминува насилно, динаат на другото дете, му го граба со дволедот, му удира бокс и трча. Тие луѓе управуваат со институциите на Македонија, тие луѓе се во разни проблематични, неморални, неетички, криминални врски со бизнисмените за кои вие прашувате дали ќе донирали или не. Јас не сакам никој да донира ништо во нашите институции, освен тие што имаат екстра. Прашањето е што правиме со сега кога гледаме како се распаѓаат нашите институции, благодарение на долго одржуваната, длабока и висока корупција. Да, добро би ни дошло. Тоа е сега проблем. Дело тие. Добро би дошло, да, меѓутоа 5 милиарди колку вика дека се 5 милиарди долари или евра исцицани од буџетот за десетина години. Е, тој бројчани кој што да прашам каде има пари. Да. Тоа да не бидеме само Сашка, за крај само да со Нефи, не ми кажа каква и беше комуникацијата, имавте ли директни професија следби? Не, комуникацијата беше стандардна, немаше никакви посебни проблеми, Нефи си ни си ја кажа својата страна, не сакаше се снима, тоа беше тоа. И тој се уште гради во Охрид, не знам дали сте поминале, дали сте наминале низ Охрид, во Тршијата тој изведува уште една зграда, многу близко до неговата предходна. Мислам, ништо не е променето, не само што не е променето, ако ме прашувате мене и влошено, општината нема средства да се снајде, не ни може да ги урне и да има волја. Колку што паметам, градоначалникот дури бараше и средба, доаѓаше во Скопје со Министерката за финансии Нина Ангеловска, со цел да обезбеди пари за уривање на демоградбите. Ако министерката не дала пари, а очигледно е дека не дала, значи дека ние не гледаме волја кај централната власт да го помогне локалната власт и да се справиме со корупцијата. Нашиот проблем сепак е волјата, а не дали ингеренциите се државни или локални. Тоа е само мобет во кој што одговорноста, топката на одговорноста само се префрла. Но никој не го решава проблемот. Сашко, биди на линија, остани. Двајца слушатели да ги вклучиме. Може би има и некој прашање што би сакал да го коментираш. Добар ден. Повелете. Ало? Добре. Ме слушам. Поздрав, Бито. Се ви е добро во емисијата, но мислам дека темата, ударниот дел од темата го промашите.
Временски, мислам. Ова сето да му беше познато и на Охридјани, и на целата македонска јавност. Вие до толку ренгенски да објаснах тоа цела ситуација во Христот и во градбите, ама во време на локалните избори, ќе беше може друга ситуација. Јас не тврдам дека ВМРО ДПМН, ако влезеше во Пазар со Дуи, например, за да добија свој градоначелник, дека ќе одолееше на искушенијето да не го турни Томи наред. Меѓутоа, Охрид и Охридјани си ја знаја цената за својата победа таму. И не знам са зашто цело време само Охрид, ами Струга, ами Битола, ами цела Македонија со Дивоградбите. Меѓутоа, добро си кажува искрено градоначалникот, Константин, како ли се вика, дека вели ќе ме оперет, вели, ако почне да туркам. Па ќе те оперет бе човек и секој друг ќе го оперет. Зашто вие, кој ова не е проблем од два дена, ова е 30, 60, 70 години. Значи градел секој кој како можел, како стигнал, како имал врски. Сиромајо му се женил, сино па догледал, подкрове, гаражата е направил соба. Овој можел па зел дел од езерот и то си тера понатаму. Е сега наеднаш се појавува некој си УНЕСКО, што вели дека тоа го загразува езерот. Кој езеро бре го луѓе го загразува? Оно во кој шо фрлате клозетски шулји и машини за перење, тоа го загразува. Па јас се сеќавам, бев еднаш има прилика да видам тука кај хотел Спектар после оние фамозните поплави. Па јас се чудев колку тука езерото истворило по една патика, по една чизма, по еден чевел, по едни пластики, шишина, креми за сончење и било што. Значи езерото е тотално заградено. А како ќе се борите со ова? Не можете да се борите сега или денес. Сега дури не се најди јунак, што ќе тргне една црта и ќе речи дека шо беше, беше од сега понатаму вака. Така беше и во Америка. Кога се освојуваа тие големи територии по ранчоите насила или доброволно, и еден ден американската влада рече, од денес црниот капитал ќе стане бел капитал и од утре ќе почнете да платите даноци. И се ние сакаме, најмеш да ги стуркаме тие објекти, дури илјада и нешто, ама да не се нашол маш. Ами луѓе живеат во тоа. Луѓе работат во тие, произведуваат нешто. Како ќе му турните, како ќе носите сега тие луѓе за да исполните некој си услов на УНЕСКО, така? Меѓутоа, спомнувавте тука Злокуќани. Во Злокуќани, кога покушаја тогаш нешто да направат, се јави амбасадорите, дали се сеќавате? И под притисок на амбасадорите, колку беше тоа оправдано и колку имаше политички нет, да, точно е тоа, имаше се осетото по нешто и рекоја стоп. Затоа што, например, во Словенија, не се руши ништо, не знам колку знаете. Во Словенија и во други културни земји те пратат еднаш два пати те поменуваат и после ти го завршуваш сето. Тој на крај иди државата и ти го конфискува. И од утре вели ова во Злокуќани или овие сите тие пицери што направите ќе бидат собственост на државата. Никој не руши, не се прави ненормален, на се дохли да разруши се и да рече гледате УНЕСКО не пофали. Ами тоа веш зошто ги судите луѓето што за фијат Сановски кај што се докажа дека има надградба за поќе од дозволеното, направите цела политика. Така беше? Така беше. Меѓутоа, Охридјани, пак назад да се вратиме, си знаеа што ги чека. Како што сегде, кај што се буните дека не чинеле коалиционите влади носат таков ризик. Како се радвавте тоа? Мислам дека е доволно, имам уште еден слушател. Добар ден, имам и прашање за Сашка. Повели, слушател, ало, од каде? Режија, кој имаме ли слушател? Здраво, Македонија. Здраво. Соле, јас сум во програма? Да, во програма. Па ваке поздрав до гостинката, мислам ваке дека добро коментира. Ни делува дека е праведна, честна личност. Се слушаме? Се слушаме, продолжете. Ве слушај гостинката. Ви кажам дека, за жал, нашава цела држава Македонија ова власт ја претвори ови години, поготово три години, и порано, 70 години на назад, цела држава како диво градба. Со, нели, оние диви населби по цела држава, нели, кога испустија цели македонски села, еден регион, Мариово, нели, е тотално пуст, со тие колективи, со тие, нели, задруги, се им ограбиле и стока, и земја, и шума, и ниви, и се му зеле, и луѓето со партал од врата се населија по Скопје, во диви градби, и така. Е, са друга работа. Друга дива градба се прави сега наша Македонија на кој начин? Со сменување на уставот. Цела Македонија се албанизира. Се наши македонски предци или ги направија бугари, или ги направија грци.
и дека ние, значи, според Заев имаме, значи, украдена историја. Добро, дајте околу темата. Ние сме сива градба како народ, според Заев и СДС, така? Че ние сме вештачки, сме украли историја, територија немаме според Заев, нали? Оди во Швајцарија, таму им ветува на тие, таму, нали, на екстремни албанци, дека нема да има рамки. Цела Македонија ќе биде со албански службен јазик, со албанско знаме. Дива градба, по дива градба. Добро, благодарам, благодарам. Сашка, има да. Прашање за тебе, Габи, јас повели. Ќе одговарам со еден коментар. Или прашање за Сашка Цветковска, дали знаете дека за хотелот Славија не е платен данокот на капитална добивка на 2 милиони евра, бидејќи му беше продадена за 4 милиони евра на Субрата Рој, а беше купен од Спектар Ин, синот на Зоре Темелковски, за 2 милиони евра. Не го знаеме случајот, Ирла е малечка редакција, оперираме со скромни ресурси, вкупно луѓе со се техника и се сме 9, меѓутоа звучи баш случај како за нас и ќе ја замолам гледачот или гледачката да отиде на нашата страница www.irla.mk и во десниот агол ќе види големо црвено копче на кое пишува пријави во Ирла. Може да не го објасни, елаборира овој случај доколку има повеќе информации. И а ние гарантираме дека вашите пријави стигнуваат безбедно и уште едно прашање за да вашите податоци. Да. Вака велат, дали има судска завршница за сувенир Самоков? Не. Тоа е приказна на која работевме, регионална приказна за шверц амуниција во која беше вмешан и менеджментот на ова фабрика. Оваа приказна ни донесе многу проблеми кога работевме на неа, па дури таа во комбинација со друга доведе до тоа да работиме под физичко обезбедување неколку месеци. Не можам да кажувам никакви детали за тој случај, но можам да кажам дека нема разрешница никаква случај. Сашка, за крај, да кажеш нешто, што работите од дома, короната ве стави сите дома, па, проектите си течат. Стане претворен во студио и овде снимаме кога имаме потреба да снимаме, но лимитирано и не повеќе од 20 до максимум, ако има потреба тројца колеги. Се дезинфицира, има протокол за работа. Најмногу користиме дигитални алатки да комуницираме. Се трудиме да најдеме средства да инвестираме во нови подобри, бидејќи ова е состојба која очигледно ќе трае подолго. И проблем е да се известува. Има многу важни приказни, како е Самоков, Славија, кои ете, за жал, поради ковидот ќе изгубат внимание, а тоа е нешто што ние сакаме да го спречиме, бидејќи мислиме дека корупцијата е многу важна тема и сите тие приказни се многу важни за да престане работата на нив. И се трудиме да се снајдеме во новата реалност сега за сега. А само ќе ми даде шанса, Столе, сакам да им одговорам со една кратка порака на 20-та гледачи што ти се јавија. Едниот кажа, првиот кога ќе се најде јунак да го реши проблемот, тогаш ќе се реши. Јунак нема да се најде ако ние не посакаме да има јунак или ако ние самите не сме јунаци. Така што сакам да ги уверам граѓаните дека тие имаат повеќе мокот што мислат, дека партиските центри не се нивни храмови, туку институциите, кои ние граѓани сите заедно сме ги формирале, и дека сите ние можеме заедно да бидеме јунаци, заедно се бориме за подобар и поквалитетен живот, и институции кои ќе функционираат во нашиот интерес, треба да станеме и да ги одбраниме кога гледаме дека што се случува. Благодарам, Сашка Цветковска, ИРЛ. Имам само уште еден коментар тука. Дали Нефи има, од Коцаре, ова, Охригенец, веројатно, дали Нефи има 140 негови градби или дивоградби? Исто така, Коцаре, за жал, ништо од оно што го кажувавте за Охрид не се слушна. Или повторете го, или објавете снимка на YouTube. Немаше тонот, Сашка, нема глас. Мислам дека тоа на YouTube сето ќе се среди. Реклами, па после тоа Герман Филков, Центар за граѓански комуникации, да го слушнеме и него околу јавните набавки како стојат работите во нивните истражувања. Забележа прешки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk.
За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво, останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. Стадион. Емисија за вашата вистина. Последното наше истражување на 6 месеци, значи, покажува дека на локално ниво набавките се спроведуваат како и да немаме нов закон за јавни набавки кој што важи од лани од 1 април, значи еве веќе скоро една година. Значи, повторно најниската цена се користи како основен критериум, иако беше толку критикувана и со неа се оправдуваа и некои лоши и неквалитетни набавки. Понатаму, е-аукцијата се уште е доминантно присутна кај 70% од тендерите, која што кога беше задолжителна, беше многу критикувана, но сега повторно се, иако не е задолжителна, повторно се применува. И исто така не стигнува поништувањето на тендерите, а опаѓа натаму и конкуренцијата. Значи, не можам да кажам дека нешто се сменува на подобро кај набавките на локално ниво. Во однос на јавни набавки обично и се поврзува со она што се вели корупција кај нас. Имавме многу примери изминатата година и изминатите години. Прво, во новиот закон има неколку плюс е зајакнати одредби за превенција од корупција. Има и антикорупцијски одредби во самиот закон за однесувањето на луѓето што се поврзани со спроведувањето на тендерите. Исто така, воведена е контрола од страна на Бирото за јавни набавки, која што сушност се случува при спроведувањето на тендерите, значи екс анте, така наречена контрола, која што исто така треба да е еден вид брана. Но понатаму, многу е битно да се истакне дека за борба против корупција во јавните набавки мора да секоја од институциите во система што се предвидени во таа борба да си ја врши својата работа. Тука е првата институција Бирото, понатаму е Државната комисија за спречување на корупцијата, понатаму е Државниот завод за ревизија, кој што исто така констатира неправилности при јавните набавки, и како најважни алки, кои што мислам дека во моментов и на еден начин затајуваат, може да се споменат судовите и јавното обвинителство, каде што па завршуваат сите овие, да кажам, проблеми што ќе ги увидат овие други институции. Ова е комплексна борба, многу институции се вклучени и исто така бара еден вид на подобра соработка меѓу овие сите институции, затоа што едните пријавуваат, а другите велат не ни се доволно овие информации и така некако случаите се заташкуваат. Постојано се стремиме кон реформи кои што постојано ги имаме во извештајот на Европската комисија и како треба да се потикнат еве локално општините, граѓаните општо кои што учествуваат во самиот тој процес. Прво ќе почнам од граѓаните и од општините. Сега транспарентноста видно се зголемува на институциите. Прво тоа значи дека за граѓаните се достапни многу повеќе информации за тоа како, прво зашто, бидејќи се достапни плановите за јавни набавки и како се трошат парите, бидејќи се достапни договорите за јавни набавки и сите други информации. Тоа овозможува граѓаните повеќе да се информирани и овозможува дури и повеќе да учествуваат во оној дел каде што би учествувале со свои идеи, заложби за тоа за што би се трошеле јавните пари, односно да се трошат повеќе за оние реални потреби на граѓаните. Друго, зголемената транспарентност што ја споменав, мора да оди во чекор со зголемување на капацитетите на институциите и зголемување на тоа што се нарекува интегритет. И личен на луѓето што се вклучени во набавките и институционален на институциите што ги спроведуваат. Едно без друго не оди. Тогаш само ќе се зголемува фрустрацијата кај граѓаните, ќе знаат повеќе, меѓутоа решенија нема да има. Мора новиот закон да се целосно да се почитува, односно со сета своја ширина што ја има. Новиот закон овозможува да се добие најдобрата вредност за потрошените пари, односно да се купи оно што на институциите на вистина им треба. Да, бара повеќе ангажман, повеќе работа, повеќе истражување кај луѓето што работат во набавките, меѓутоа на крај се добива на вистина вистинска вредност за тие пари што ќе се потрошат.
постојано ја повторуваме потребата од зголемување на обучувањето, на знаењето на луѓето што ги спроведуваат набавките. Знам дека времето е такво сега, нели, на седење дома, меѓутоа има начини и на онлайн, има и други начини кои што навистина може ова едукација да се зголеми. Контролата на бирото да профункционира во вистинска смисла, односно по сите три законски основи што им даваат право за контрола, а тоа се на големите тендери, на случаен избор и на тендери со висок ризик за корупција. Сега за сега се спроведува само на големите тендери, кога бирото би се доекипирало, би можело и по сите три основи да се спроведува ова контрола. На системско, односно на институционално ниво, секој од институциите што работат во јавни набавки мора да ги зголеми своите внатрешни капацитети. Сите својата функција во својата во синџирот антикорупцијски да си ја остварува. И на крај, во новата петгодишна национална стратегија за борба против корупцијата исто така има одредби антикорупцијски во делот на јавните набавки, и таа кој ќе биде освоена од новото собрание кое ќе се формира, и таа програма исто така треба да биде барем на делот на превенција од корупција во јавните набавки. Емисија за вашата вистина. Стадион. Двајца слушатели чекаат. Герман Филков заврши. Добар ден, повелете. И ве замолувам да бидете по-кратки. Ево, имате две минути. Повелете. Добар ден, добар ден. Добар ден. Ало? Да, ве слушам. Добро, јас сум. Вака сега. Ние веќе радиото, откако постои, волја за зајавување висока, голема, почит на радио, почит на водители. Сакале, нече да емисиите како идат, така идат. Меѓутоа, додека не биде полицијата над политиката, оправија во Македонија нема да има. Затоа што клошари стануваат политичари, клошари учествуваат во тендери, клошари стануваат бизнисмени, полицијата молчи, политиката стиснала полицијата, ја стиснала армијата. Многу пати сум кажувал дека ќе останеме и без армија и без полиција, еве веќе на гранка и тоа. Дојдоа овие прилагодливи две што сега владетели владеат со Македонија, и оние другите не сакам и за нив да зборам, пошто тоа поранешното владело ќе го вика Паја Патак, не знам како го вика. Пред него оној едно, да не речем какво дете од Бугарија, и тоа владееше. Пред него Црвениот и тој владееше. Ја користеа силата на политиката од порано, од поранешна Југославија, од СДС, овај од комунистите. Предно, ВМРО пак почеа да користат силата на партијата, и падна и полиција, падна и армија, падна и нација, падна и држава, падна јазик, падна, се падна. Е, затоа треба што реши човекот од Битола, да се најде јунак. Па и ова госпожа да ја дава и на неа, што еве вака кажува и настапува, која беше, каква беше Сонја или каква, вика се Сашка ли? Сашка. И таа гледам дека во неа има нешто човечко, додека решителни луѓе не дојдат и да направат национална стратегија, да се знае кој од што има да се плаши, дали политичар, дали полицаец, дали доктор, дали... Доволно е, добар ден, другата линија, ало. Ало, добар ден. Добар ден. Ало? Ве слушам. Добар ден, слушам Денисовски новински агент, Кокрцка и Кокрцка. Е, повели. Значи, слушам... Добар ли си прво? Дома си, молим? Излегуваш? Ало? Велам, добар ли си, дома си, излегуваш? Како се справаш? Дома на работа, дома на работа, сами се во редакција, другите се пуштени од дома, што услови да работите, така. Се слагаме некако мора да известуваме. Го слушав обрекењето на вашиот разговор со господинот Георгиевски, градоначалник од Охрид. Само во еден дел беше искрен, а тој дека има страф. Доколку кога заврши мандатот, може да биде ликвидиран, да го поруши, така натака. Меѓутоа имаме низ проблеми кои се јавуваат, а кои ги пречат, да речеме, не сакаше да ги каже. Стравот постои кај сите градоначалници наназад, не само ради нефи усилни, кој нефи имало минатоти и многу други такви лица, на кој државата на некој начин се справила со нив.
Основното што избегна да одговори или да истакне господин градоначалник Георгиевски е фактот дека ние Община Охрид, т.е. градежниот инспекторат, буквално работи по страф. Замислите вие, за бетонската база, градежниот инспекторат поднесува кривична пријава против еден сторител. Дека лицето ресурси за нив е непознато. И тука веќе настанува тој проблем. Стравот на вработените. Доколку градоначалникот се плаши, што стана за неговите вработени, подредени под него, тие сигурно ќе живеат во поголем страф на градоначалникот. Бегаќи градоначалникот на некој начин има заштита од државата, ради неговата функција како избран и менуван функционер, а од друга страна вработените државните службеници ја немаат таа заштита. Тоа е првиот дел. Вториот најбитен сегмент во целата таа приказка во околу Охрид е фактот што основното јавно обвинителство во Охрид е тотално заспано или е во дил со криминалците или урбаната мафија, а знаеме дека е во дил, имаме низ од докази дека се во дил, бидејќи видите, 9 години назад ние немаме ниту една процесирана кривична пријава за Димограда. Конкретно против господинот Нефи Устини немаме ниту една процесирана кривична пријава. Доколку тој се дрзнал на седница на совет да стане и да претепа советник, негов колега, полицијата да не реагира, општината, тоа е советот, та истата претставителка на совет што вие контактиравте вашата емисија Живка Ангеловска, како претставител на совет е должна да повика полиција и да напиши пријава во име на советот, та тоа не го прави. Не го одиме по некоја линија на помал отпор. Едно е стравот, друго е приказката колку лица од тие советници во Општина Охрид се дебело подмачкани од таа урбана мафија за да донесе детални или локални урбанистички планови. Една хипокризија имаме ние во време на мораториум на градба, каде што е базата на господинот Нефи Усеин. Во продолжение на базата, према болницата за травматологија, Свети Еразм во Охрид, во моментов се градат нови 6 дивоградни. На самата обала на Охридско езеро. Значи, нови 6. Кад инвеститори се вреде лица, а ни градите во господинот Нефи Усеин. И никој тоа не го стопира. Замислете која хипокризија на системот. Проблемот е и во полицијата, бидејќи поранешниот начелник на полиција, сега заменик технички, како го веќе не знам, истиот тој, можете да го видите секојдневно во комуникација со господинот Нефи Усеин, секојден можете да го видите по хрицките ресторани, што се гоштеваат со крапови, со пастарки во време кога е забране, кога имаме ловости, така натака. И вие сакате да функционира правна држава. И кога говориме за функционирање на правна држава, што е тоа правна држава? Спроведување на закон. Значи, ние не сакаме ниту еден закон да спроведиме. Јас пред да 2 месеци испатив барање до СБ Рохи, на кое до ден денеска не ми е одговорено, имаме ние нова градба на самото шталиште во Охрид, во старата чашија, на кое пред 15 години та иста да се реновирани или го издадат на стариот тој камен, стават на мермерни лочи, каде што еден квадрат мермер е 450 евра поставен. Дали знаете дека целто искаше? И упорно му се дозволува на лицето Нефи Усеин со неговите тешки теретни возила да гази по таа калдарма, и ако тука е обележен дека 2 тона на точка може тука да помине по совина. Меѓутоа, едва никој не го гледа. Знаете кој би беше одговорот? Еден од полиција по телефон. Обратете се во општина, тие даваат дозволи, полицијата до сега нема приметено движење. Замислите. А имаме рампа која со одлука најавено обвинител Воислав Димовски од Охрид, од јавното обвинителство, е заклучена и кој ви казаха е забрането движењето. Сашо, немаме многу време. Решенијата кои се? Има различни. Слушатели се јавуваат дали да се централизира од Скопје да дојде некој или од странство да дојде некој. Видите која е пародијата. Сега е тој советник, председател на ДУИ. На листата на ДУИ за водреме парламентарни избори на трето место. И вервите како ќе влезе во парламентот и како пратеник. И само можете да замислите до кој степен одиме. Решението е многу едноставно. Примена на член 244. Нигде во светот. Влегуваме во Еврот, бараме да влеземе во Еврот, скудија, смешленка на натовике. Никаде во светот. Не познаваат легализација на Димоградба. Димоградба е Димоградба и таа или се руши, или се конфискува во кој се држава. Тие се две решенија. Трето решение немаме.
Ако сакаме ние да зборуваме за владение на правото, то е свързуване на закон, ништо друго. Меѓутоа, треба ќе ви наметнаме на вариант, ето, господија, колегите таму истражуваат, одирала, не знам шо. Ајде да се вратиме на назад, советиме по обштиниве, како функционираат. Нивното потекло на имот, имотните листови кои приложуваат во антикорупцијска комисија, како завршуваат на крај на нивниот мандат. Па знаете ли ви во Охрид колку е донесување на една промена на локален урбанистички план? Цената 20 до 30.000 евра по совети. Дали го знаете? Дали знаете дека во Охрид преко одреден медиум се плаќа советник од ромската зведница по 3.000 евра да му биде достапен на градоначалникот за во совет, за да крени два парти. На тој начин го купуваме мнозинството. Е, са викате, кај е тука правната држава? Државата, знаете, се го регулирате. Имаме законска материја. Знаете кои се најголеми криминалци во Охрид? Па се шо влезе начелник на полиција, се излезе со милиардер стан. Бившиот начелник на полиција во Охрид е собственик на Дивоградба, беше собственик на Дивоградба, на цела сграда на кај маршал Титов, по самата обава. Значи, според тоа што го слушам, тешко дека ќе се струши нешто. Дубровник. И кажете ми каде. И во право е Константин Любиевски што се плаши за неговата глас. Знае се кога има работа. И он е пак што го премолчи. Во јуни месец имаше побарано обезбедување од полиција. Директор беше побарано обезбедување лично од МВР да му испратат. Во Охрид беа присутни 9 специјалци припадници на МВР. Зашто никој и тој самиот не сакаше да потпише кривична за пријава за некои усилија па да го апсат. Бија дојден за да апсат тие неколку души во градов. Требаше некој само да потпише кривична пријава. Да. Никој од општините со осмени има многу за зборување, времето ни е ограничено. Имаме од антикорупцијска човек на линија. Таа е вистината. Антикорупцијска треба да испита потекло нивен на сите советници во советите. Еве предлог за Горан Трпеновски, член на антикорупцијска комисија, го има на линија, го слушна ова и тоа нека биде првото прашање. Пријатно, благодарам за уваењето. Горан Трпеновски, член на антикорупцијска комисија. Дали се слушаме? Јас ве слушам добро. Поздрав до сите слушатели на канал 77. Е, првото прашање или првиот предлог го слушна од слушателот од денесски. Потекло на имот на сите во Охрид кои што имаат функција. Комисијата работи по пријави, да, работи по пријави за кои ги поднесува до нас граѓаните за евентуално некој советник, са конкретно за советниците разговараме за локалната самоуправа и ние та пријава ја проверуваме, односно ја испитуваме ако има основа, прво ја проверуваме имотната состојба што има пријавено во имотниот лист во комисијата, ако нешто се открие несразмерно во неговата имотна состојба, тога се покренува постапка за проверка на имотната состојба. Тука сите грешат, кога ќе кажеме испитување и проверка. Значи, проверка, административна проверка, која што комисијата ја прави редом. Ние оваа година имаме план и, програма за правење на имотна проверка и на судиите, и на обвинителите, бидејќи во сите извештаи на европските институции беа посочени како големи и кочничари и најголем проблем во владењето на правото. Не се заборавени ни советниците, ние по план и програма, капацитетите се ограничени, ние ги спроведуваме и проверуваме за секого имотна состојба. Нема никаква селекција. Ќе дојде на ред и охридските советници. За сега имаме многу поголеми проблеми. Повели со коментари кои што ги имаме на лагер. Вака столе нашите слушатели да ги повикам пред се да дека може да коментираат на Facebook коса црта канал 77 или на Facebook коса црта МК Медиа Сервис или на нашите профили на Twitter и чатот на mms.mk. А дел од нив исподелија свои коментари кои што велат обштините се во длабок регулаторен и надзорен ризик од корупција. Кој врши надзор на единиците за локална самоуправа, велат никој. Државниот закон за ревизија нема подрачна единица. Државната комисија за спречување на корупција нема подрачни единици.
Државното правосудство има подрачни единици, но нема надлежност. УЈП има надлежност и има подрачни единици. Па престана пред една година да врши надзор. Ете затоа општините ни се Пашалук до Пашалук. Ова е еден од коментарите. Одиме понатаму, најнапред мора да се направи антикорупцијска проверка на многу закони. Ние имаме злоупотреба на правото и законот за градење, законот за јавни набавки има тешки коруптивни места кои возможуваат коруптивно однесување. Во законот пак за јавни набавки, во делот за правната заштита на постапка за јавни набавки е така напишан што повеќе заштита од коруптивното однесување. Најслаба алка е правната заштита на членовите на комисиите за јавни набавки, доколку се спротивстават на коруптивното однесување. Во членот 33 пишува не смее да биде сменет од работното место во рок од една година. Каква е таа заштита? Една година летнува за час, а потоа прашуваат нашите слушатели. Ова се дел од коментарите кои што се поставени на нашите социјални мрежи. Повторно ќе повторам дека може да не контактираат или да постават прашање или да остават свој коментар на Facebook Косацрта канал 77 или на Facebook Косацрта МК Медиа Сервис. Нашите профили на Twitter се активни, како и чатот на mms.mk. Имаме мали проблеми со интернетот, ке се обидеме телефонски да го добиеме Трпеновски, да го продолжиме, да го завршиме разговорот. Јас имам тука една порака, вели, да беше ВМРО на власт, ке лаеше Столе, ке плачеше, нема маски, нема тестови за коронавирус. Е, море, Столе, и ти си ми бил новинат, цел свет за корона дебатира, а ти си запнал за корупција. Режи, обидете се уште еднаш телефонски, ако не, барете го министра за транспорт и врски Горан Сугарески. Повели га ви. Вака, уште еден коментар оставен на нашите социјални мрежи. Вика, бев председател на Комисијата за децентрализација за Охрид, Струга и Ресен пред 10 години и Советот на Обштината донесе одлука за измена на урбанистичкиот план, во која ставија изградба на автобуска станица и пожарникарски дом. Во Охрид има и нова автобуска станица и нов пожарникарски дом. Целта беше да не вратиме имот на собствениците на старите куќи. Не ја почитуваа ова измислена одлука и бев сменет од председател на комисијата, само да се овозможи градење на градежната мафија. Имаме ли нова ситуација, режија? Трпеновски, се слушаме? Да, се слушаме. Повелете, прашањето е околу предметите кои што се однесуваат на дивоградбите во Охрид и во Струга. Антикорупцијска по добрен глас, ние отворивте предмети за дивоградбите во Охрид, но не само дивоградбите во Охрид и Струга. Тука се и плажите, односно давање на подзакуп на плажите во Струга и Охрид. И тоа е другиот проблем. Тоа е другиот проблем кој што антикорупцијската комисија работи. Од досегашното се тоа што е направено, се гледа дека институциите меѓу себе си префрлат. Институциите меѓу себе си ја префрлат одговорноста. Односно, немаат храброст, односно немаат храброст да преземат мерки. Немаат храброст да преземат. И тоа го каже градоначалникот на Охрид. Го каже градоначалникот на Охрид, нека ќе ме убијат. Тара, само исклучете го компјутерот и слушајте само тоа што го слушате на телефон. Но ова се одовлече целата работа, но зошто да одвлечена од одовлечена целата работа? Конкретно најден е начин како институциите
да не гюрна демократите во Охрид и Струга. Најдоа начин. Како? Владата... Владата... Трпеновски, зборувајте, зборувајте, не слушајте. Зборувајте само. Владата го задолжи Министерството за култура, Државниот граѓан инспекторат, Министерството за транспорт и врски, односно, владата направи да до декември 2000 година да нема потреба да се уриваат делоградите кои што се ставени во инвентарот на делоградби на Охрид. Што значи тоа? Тоа значи дека владата на една од последните седници, мислам во јануари, го донесе законот за управување со светското природно културно наследство во Охридскиот регион. Потоа донесено е да се план за спроведување на стратегиската оценка на влијанието врз животната средина. Потоа одлука за спроведување на стратегиска оценка на планскиот документ за управување со природното и културно наследство во Охридскиот регион. Што значи тоа? А тоа значи дека се додека не биде извршена таа проценка за природното и културното наследство, какво влијание имат и во градбите кои што се во Охрид, нема да има уривање. Односно, рокот за реализација е од 6 мај до 12 декември 2001 година. Тие се вика студии за оценка на влијанието врз животната средина и оценка на влијанието на културното наследство за бесправно изгрејање објекти. 2021. Да, што значи? Значи ова е ново. Што значи? Значи, додека овие две работи не се донесат, нема да се урива. Со овие две работи точно ќе се знае кој дел од град би излијат и тие ќе бидат урнати. Ова е елегантен начин како да се добие во време за да не се спроведи, за да не се спроведе ништо. Во ситуацијава градоначалникот на Охрид е оставен сам, но сепак треба да се тука никој не ги спомнува и плажите, значи Струга и Охрид. Значи плажите веќе од 2017 година, 18 до сега работат без концесија. Значи узурпиран е дел од Крајбрежието и не плаќат за тоа на државава кирија. Има некој обиди од Охрид, градоначалникот, после долго време ги на суд ги даде, но нема никаква реализација. Уште за купците работат без концесија. Ово е деликатен проблем. Тука се 2-3 предмети споени, плажите, значи било градбите. За плажите пред крај е предметот, ево и ова јавно користам да ги повикам градоначалникот на Охрид, казам, градоначалникот на Струга, Државниот граѓанин инспекторат и Министерството за транспорт и врски да дојдат, кој ќе заврши целата ова работа со короната, да дојдат на разговор во антикорупцијска комисија за секој да си каже од свој агол, што е проблемот што не можат да ги решат делоградбите и зошто плажите работат без концесија, која е надлежност. Значи, од сите дописи кои што ги имаме добиено, сите се прогласени за ненадлежни. Пазарната инспекција е ненадлежна. Ненадлежен е градежниот државен инспекторат. И што е интересно, на седницата на влада, тоа ще се одржа во Охрид, го има задолжено владата, Државниот граѓан инспекторат, да направи извештај за работата на обштинските овластени инспектори,
како тие работат и каква е состојбата со објектите од прва категорија во Струга и Охрид. Тој извештај го има доставено до владата, но според моја информација владата му ги има одбиено тој извештај и го има задолжено нов извештај да направи. Поради ситуацијата со короната, не сме во можност да побараме од владата да ни го достави новиот извештај. По извештајот ништо не стои, ништо нема ни за делоградвите, ништо. Само има дека колку постапиле општинските градежни инспектори, дека се гради во трговските зони, автопатот, односно штуро и слаб извеште. Се надевам дека по завршување на целата ова работа со Коронова и по разговорот кој што ќе биде обавен со носителите главни за урбанизмот во Струга и Охрид, преметот посебно за плачите може да се затвори. Јас во мојата глава, ова го зборам од моје лично име, не е од комисијата, имам кој е кривецот за посебно за плажите, односно давање под закуп на плажите во Струга и Охрид, кој е надлежноста и кој е крив, но сепак тоа ќе оставиме да за понатака, да разгледа комисијата, да ги сублимираме сите податоци и да донесиме одлука. Од целата ова работа, јасно е дека владата и државата нема политичка волја, нема храброст да се справи со делоградбите. Да не заборавам, мислам, 2003-та тамо имаше историјување во Охрид и доста делоградби беа струшени. Значи, државата, ако сака, може. Но ово да го искористам и како апел, и до закупците, до плажите, посебно, објектите, тие се велелепни објекти, но Струга и Охрид, да најдам некој договор со државата, со локалната самуправа до декември, бидејќи добиене датумот, влезено е во НАТО, точно стојат што треба да направи државата во тој случај. Односно, мора да го реши прашањето на Дивоград. Тоа го каже и амбасадорот на Франција, Тимоније. Значи, ако се сака, може да се реши. Тука е антикорупцијска комисија и да помогне. И ево уште еден апел, имаат време да најдат начин да го решат проблемот со дивоградбите. Трпеновски, член на антикорупцијска комисија, Горан Трпеновски, благодарам. Благодарам. Ако имате нешто да додадете, корупцијата, да не заборавиме на корупцијата, да ќе трае ова неволја со коронавирусот. Тоа е апелот, исто. Ние си работиме на случаевите, во тек сме, будни сме, иако инако редуцирање тојање на работа, но ние сме будни и ние следиме целата работа, посебно овој дел од предметите, тие ќе бидат завршени. И останува посебно на другите институции, на судот и обвинителството. Ако имаат храброст, значи ако има маш, ако имаат храброст, многу лесно може да донесат одлука. Податоци ќе бидат донесени на другите институции. Ние немаме некој аласт, ние сме повеќе превентива. Да имам јас како јавниот обвинител, пим мерки, да можам да користам полицијата, значи пола од овие работи или дел би ги фатил како глупци, што ги прават малверзаци со јавните набави. Но за сега, тие се можностите на комисијата и технички и законски. Коран Трпеновски, антикорупцијска, благодарам. Благодарам за разговорот. Чувајте се. Имаме слушателна линија. Добар ден, повелете. Добар ден. Дали се слушаме? Ало? Ало? Повелете, ве слушам. Добар ден, јас сум Жоман Жмена, советник од Обштина Охрид. А, советник од Обштина Охрид. Повелете. Вие сте, веројатно, го споменава вашето име. Жоман, да не речем, да. На тепани, да, физички нападнати од советникот Нефи. Да, тој проблем имавме, проблем на седница, еднашка. Шо не сакам повеќе да се ширит или да се спомнит моето име за такви случаи. Најповеќе што се врзав со вас беше случајот со дивоградбите. Значи, во Охрид дивоградбите не се само овие години.
Dok imamo dio grad 270 godina od trudbenih zgradi gradeni bez dozvola. Isto tako od 70 godina imate jedna strana što je Voska i ovdje drugive što žive multijednički, znači narod i nacije tuka. I tuka den deneska ne je donesen urbanistički plan. I imamo problem, ja si vo sednica imam prašano direktno na urbanizam što je problem, zašto nemamo donesen ušte urbanistički plan. Tamo kukive se mnogo stari. I nema tu slovi za življenje. Normalno, ljugevo treba da go rešavim nekako problemot. Isto tako, ja si imam pobarano sa moj potpis za da se pravi urbanistički plan. Urbanizmot mi imat objasnuvano deka tije ne može da go crte planot. Planot se crtat ili vo Kavadar, ili vo Gostivar, ili vo neko drugo mesto. A problemot je, den deneska ne je crtan ušte planot, čo go pobara vi ja slično kako sovjetnik. И на луѓето му имам објаснаво дека не е работава до мене, доколку е во повеќе во централно ниво, значи во централниот власт. А за да се рушат, да не се рушат, не знам, значи таа за таа работа е инспекторатот, која е дивоградна, која не е. Ама сега за сега нема нека работа за да се прави некој план. Еве дивуште пред вие ми го давте овај можност, му се ако слуша некој од урбанизм, директно сакам и тие може да се врзе. Каде е проблем, зошто не се цртуват план на ова страна, значи? Како прво прашање, јас му ја прамован. И второ прашање беше, значи, во градон, ден денеска уште луѓе во имат проблем и со елаборати, што имат легализација. Сега не знам дали имат многу што не се дивоградби, значи, што треба да се легализират по закон или да се приватизират земјава. Најголемиот проблем во Охрид го имат направено авионското снимање што беше во 2011 или не знам 2004 година, не знам точно во која година. Тие имат многу лошо снимање, дури ние ден денеска имаме проблем со градоначалникот Константин Георгиевски, одиме во улица и кажи човекот дека овде е моето место, еве во лаборатор, ова ми прикажат мене, јас го затворам патот. Значи во снимање во е направено голема промаша, значи не е направено го што треба и никој не одговара, а не знам колку пари се тука дајани од владана и тој проект значи не е реализиран како што треба. Дека сите парцели се мешани една со друга и имат отворено многу проблеми кај граѓаниве. А имат можност да се решава, да имат еден јавен оглас, значи да се викат сите жители на секој две недели во општина, значи и да имаме средства со нив и да го решаваме во исто време да го донесеме и урбанистичкиот план, ама тука да имат и луѓе значи што ќе го предвидет и барањево што ни го даде или условите што треба да ги почитуваме за да останиме член на УНЕСКО за Охрид и да ги решаваме овие проблеми што побрзо. А за рушење или за други работи треба да се занимават инспекторатот или не знам, не сум правник за таа работа. Добро ви, благодарам. Благодарам. Забележа пречки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето омилено радио. 40 години одличен вкус. Години Пека Беско. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво. Останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. Македонски медиа сервис. Реални милиони за реални луѓе. mms.mk. Стадион. Емисија за вашата вистина. Е, како што реков, завршуваме со министерот за транспорт и врски Горан Сугарски. Сугарски, дали се слушаме? Да, ве слушам. Добро. Добар ден. Поздрав до сите слушатели. Кажете ми прво околу ситуацијата со коронавирусот. Какви се состојбите со транспортот, вашите надлежности, како се справувате, значи, со ова? Да, мислам дека владата генерално и Министерството за здравство и Министерството за транспорт
сериозно добро се справуваат, бидејќи ако гледаме во делот на транспортот, мислам дека и преку државниот санитарен инспекторат со дозволите кои што ги издававме за делот на транспортерите кои што се исклучени од мерката и на полициски час и на се, мислам дека добро се одвива, сите проблеми од тој тип се надминати. И да има одредени проблеми, ние вот ги разрешуваме сите проблеми. Столе, јас би сакала да споделам едни податоци кои што ги имаме од Заводот за статистика и се однесуваат на 2018 година. За бесправно изградени објекти на територија на Република Северна Македонија, според податоците на Заводот за статистика, во текот на 2018 година се регистрирани 255 бесправно изградени објекти, според видот на објектите пак. Бесправно се изградени 249 објекти за домување, 133 се доградби, надградби и адаптации, 113 деловни објекти, 78 се гаражи, 134 огради, 6 скалила, 15 тераси и така натаму. Најголем број бесправно изградени објекти се во приватна собственост. Да. Сугаровски, дали се слушаме се? Да, ве слушам, да. Повелете, ова... Согласно надлежностите кои што ги има Министерството. Јас не само апел, туку имам издадено да сите општини, бидејќи најголем дел во делот на легализација и на диво градби постапуваат општините. Министерството на транспорт постапува во делот на инфраструктурните проекти од прва категорија. И до Државниот градежен инспекторат, и до општините. Имам издадено да тие мора да постапуваат согласно надлежностите кои што ги имаат. И затоа и согласно плановите кои што се донесени за Охридско-Струшкиот регион и за другите региони мора да се постапува. Значи, обштините мора да постапуваат во согласно надлежностите кои што ги имаат. Трпеновски од Антикорупцијска комисија беше, тие предмети се кај нив, вели дека се соочува со дописи во кои што главната реченица е дека се ненадлежни институциите. Сите се прават ненадлежни и ја префрлаат топката еден на друг. Јас некој изјава од типот дека ненадлежни институции не признаал. Во сите закони е многу добро објаснето кој за каде е надлежен. Согласно, значи, децентрализацијата која што е направена и добивањето на надлежности на општините, општините се исклучиво надлежни, посебно во втора категорија, да решаваат по предметите. Така да тој тип на ненадлежност воопшто не го признавам, бидејќи навистина се знае дека Државниот градежен инспекторат е за прва категорија, општините се за втора категорија. И тука апсолутно нема дилема. Од типот ненадлежен сум, то веројатно некој сака да каже дека не сака да постапува. Инаку од законите, и во законот за градење, и во законот за легализација, апсолутно е напишано добро, многу добро, во тоа кој каде е надлежен. Така да од тој тип отфрлам секакви со индигнација, секакви спекулации дека некој не е надлежен. Значи, апсолутно јасно е кој каде е надлежен. Имаше предлози централната власт да ги преземе ингеренциите за сите работи. Да, апсолутно, јас тогаш го кажав тоа и пред година дена стојам за тоа. Законот беше доставен до сите пратенички групи. Меѓутоа, за жал, се распушти собранието и законот не се донесе. Министерството, согласно и насоките што ги имаше на владата, доставивме посебно во делот на превземање и надлежности во делот на плажите. Меѓутоа, за жал, измената на законот за градежно земјиште во тој дел не помина. Не помина и законот за нов начин на легализација на дивоградбите. Останувате на тоа? Исто тој закон беше доставен. Значи, видете, многу чисто пати објаснувам дека не е до предлагачот. Министерството и владата, како и одреден број на пратеници, може да поднесат законско решение. Законот се носи во собранието. Значи, ние како министерство, како влада не можеме да ги донесеме законите. Законите ги носи собранието. Ние испорачавме предлог на закон, во кој што многу јасно беа наведени сите работи кои што треба да бидат направени. Од делот на цената, како се одредува за делот на комунали, плюс казната која што ќе треба да ја платат за изградените диви објекти, така да одземени беа тука и социјалните случаи и така натаму, меѓутоа за жал собранието не го донесе овој закон. Законот беше 2-3 месеци наназад пред распуштање доставен до собранието. Горан Сугаровски, министер за транспорт и врски, благодарам за разговорот. Ние сме на крајот на емисијата. Габи, само да кажем еден заклучок. Ова ме малку така вознемери. Не ме вознемери, позната работа ми ова дежаву. Сите се прават ненадлежни тоа што го кажа Трпеновски. Значи, се се сведува како заклучок дека треба да има политичка волја да се заврши работата со дивоградбите и да се слушаат тоа што уште на почетокот како порака беше прочитано, експертите, урбанистите, архитектите.
да профункционира нивната експертиза и нивните правила. За крај, Габи. Телевизија Ирис секоја сабота од 17 до 19 часот и реприза во недела од 21 до 23. Виз телевизија секоја недела од 17:30 до 19:30 и реприза во понеделник од 6 часот до 8. Телевизија Визија секоја сабота од 17 до 19 часот и реприза во недела од 19 до 21. ТВМ Охрид секој понеделник од 13 до 15 часот и реприза во вторник од 6 до 8 часот. КТВ секоја недела од 16 до 18 и реприза во вторник од 12 до 14 часот и четврток од 15 до 17. Телевизија Здравкин секоја недела од 11 до 13 часот и репризно издание од 13 до 15 и во петок од 22 до полноќ, после половина час после полноќ. Телевизија Плюс Куманово недела од 11 часот до 13, реприза во вторник од 13 часот до 15 и втора реприза во петок од 22 часот и 30 минути до 30 минути после полноќ. Ова беше се Стадион и Парадокс. Беа заедно со вас и оваа сабота ќе бидат и наредната сабота. Пријатно и до слушање. Стадион. Емисија за вашата вистина.